Време за вас и вашето здравје. Добре дојдовте, почитувани гледачи. Стартува емисијава Здравјето пред се. Секој од нас утрото го започнува со кафе, а кој може да одолее на вкусот на кафето. Но што се случува со нас кога пиеме кафе на празен желудник? Дали тоа е штетно за нашиот организам? Да дознаеме во следниот прилог. Најчистата навика која многумина практикува да ја прават наутро е пиењето кафе. Според многобројните научни истражувања, познато е дека кафето нема долготрани негативни ефекти врз здравјето. Но постојат неколку причини зошто не треба да се консумира на празен желудник. Еве, што се случува со организмот кога првото нешто што го разработува е кафето? И зошто е подобро ако го пиеме со или после јадење? Се зголемува количината на желудночна киселина. Зголеменото количество предизвикува проблеми со варењето на храната, кое може да се вчувствува во текот на целиот ден. Високото ниво на киселост во сотек на време може да доведе до сериозни проблеми, како синдром на нервозни црева. Кафињата со понизок квалитет обично се покисели, што може само дополнително да ја зголеми штетноста од кафето. Се зголемува чувството на стрес и анксиозност. Пиењето преголеми количини кафе може да предизвика стрес и анксиозност, а кога се консумира на празен желудник, проблемот уште повеќе се зголемува. Од друга страна, храната и варењето можат добро да влијат на нашиот организам, посебно ако се одлучиме за поздрави продукти. За да се намали влијанието на кафето врз нервниот систем, секогаш пите го во комбинација со закуски по ваш избор. Се намалува нивото на хормоните. Главната причина поради која се зголемува чувството на стрес и анксиозност е всушност хормоналната неравнотежа која настанува под влијание на кофеинот. Утринското кафе на празен желудник може да влие врз производството на серотонинот, кој е одговорен за чувството на задоволство, среќа и благосостојба. Истражувањата врз 20-тина испитаници покажале дека оние кои престанале да консумираат кафе на празен желудник биле попозитивни и порасположени и општо се чувствувале подобро. Секој од нас има своја утринска навика. Во следниот прилог неколку совети за започнување на утрото и да го засакате денот. Да слушнаме. Сите ние откако ќе се разбудиме, најправо одиме во бањата да го измиеме лицето и забите, а потоа одиме во кујната да свариме кафе кое што побрзо ќе нарасони. Овие пет утрински навики кои ќе ги слушнете, ќе ви помогнат полесно да се расуните наутро, ќе ви го подобрат денот и ќе направат да ги засакате утрата. Масирајте ги ушите. Масажата на ушите ќе ви помогне целосно да се расуните. Ова можете да го правите веднаш откако ќе се разбудите и пред да станете од креветот. Стимулацијата на чувствителните делови од увото може позитивно да влијае врз вашата енергичност и ќе направи да се чувствувате подобро. Напијте се топла вода со лимон. Заменете го утринското кафе со топла вода со лимон и на тој начин ќе ја подобрите работата на дигестивниот систем, желудникот и цревата. На овој начин ќе се отстранат и токсините од вашето тело, а ќе се зајакне и имунолошкиот систем. Една четвртина од лимоновиот сок е доволна да ја помешате со чаша топла вода и испијте ја 20 до 30 минути пред појадокот. Чистете го јазикот. Сите знаеме дека миењето заби треба да го правиме два пати дневно, но поголем број на бактерии се задржуваат на јазикот и понекогаш тоа е причина за непријатниот здив, а исто така предизвикува забен камен, наслаги и други проблеми со непцата. За да го измиете јазикот, потребна ви е обична четка за заби, но бидете внимателни и нежни за да не предизвикате повреди на површината на јазикот. Наутро јадете лажичка мед. Медот ќе ви даде енергија,
ќе подобри меморијата и продуктивноста, помага против кашлица и е добар за алергии. Затоа започнете го денот со една лажичка полна мет и нема да се покаете. Направете го тоа 10 до 15 минути пред појадокот. Доколку медот ви е премногу сладок, тогаш можете да го помешате со малку вода. Ефектот ќе биде ист. Исплакнете ја устата со хидроген пероксид. За крај направете раствор од хидроген пероксид и исплакнете ја устата. Не постои никаква опасност доколку се придружувате кон правилата. 5 до 7 капки, 3% раствор помешајте го со 50 мл вода. Важно е хидроген пероксидот да го додадете во водата, а не обратно. На овој начин ќе го избегнете непријатниот здив, ќе ги избелите забите и ќе ги третирате непцата, односно ќе направите превенција од заболувања. Знаете ли дека вашата грижа, стравот, сето тоа се одрасува врз вашето здравје? Во продолжение, открите тајната помеѓу физичкото и духовното здравје во алтернативната медицина. Дали знаете дека вашето лутење, грижа, страв се одразуваат врз здравјето на вашите бубрези, црниот дроб и белите дробови? Вие откриваме тајната врска помеѓу емоциите и органите кои ги преработуваат истите. Урамнотежени не значи без емоции. Ве боли грлото, имате температура, се упатувате кон ординацијата на матичниот лекар. Дали можете да се сетите дека некогаш при прегледот лекарот ве запрашал дали имате некои емоции кои ги потиснувате? Лекот со кој многумина ќе бидат задоволни нема да биде советот да се урамнотежите енергијата и да размислите дали правите добро за себе со тоа што сте постојано загрижени. Најдобар лек за вас е оној кој се нуди во вид на семокни таблети и со вашето ветување кон себе, дека нема повеќе да пиете студени пијалаци. Не баре вашето здравје зависи само од тоа. Како одговор на традиционалната медицина, алтернативната медицина нуди поинаков пристап кон гледање на состојбите во човековото тело, а со тоа и поинаква превенција и лекување. Алтернативната медицина го следи човекот како целина од телото, умот и духот, а кинеската традиционална медицина ја објаснува врската помеѓу емоциите и работата на органите. Емоцијата е енергетски тек кој предизвикува пораст на енергијата во одреден дел од телото, зависно од тоа за која емоција се работи. Среќата и благосостојбата се дефинираат како рамнотежа, а емоциите како страв, лутење и депресија се негативни. Постојат многубројни духовни практики кои се обидуваат да ве доведат до состојба на рамнотежа, но инсистирањето на одсутност на емоциите може да ве збуни и одбија. Состојбата на рамнотежа е всушност одсуство на негативните емоции, а свеста од штетноста на тие емоции ќе ни помогне полесно да ги решиме. Меѓутоа, тоа не смее да се поистовети со потиснување на емоциите. Лутењето и црниот дроб. Која емоција е поврзана со овој орган? На тоа прашање најдобро се одговара со реченицата. Ми го изеде џигерот. И токму таа мисла прецизно ни покажува што се случува кога се лутите. Лутењето генерира пречки во нашиот енергетски состав и тоа токму во областа на црниот дроб. Во тој момент, дробот не ја прима добро енергијата, па старата и употребена енергија се блокира и задржува во него. Како да сме вдишале свеж воздух, а никогаш да не сме го издишале. Но знаете, колку и да е свеж, воздухот морате да го испуштите. Ден за ден, црниот дроб полека губи дел од својата функција. Дали тоа значи дека лутењето треба да го игнорираме? Не, затоа што емоциите не можете туку така да ги избришите. Тие се јавуваат како резултат на нашиот живот. Но ако наместо да се налутите или да ја потиснувате лутината, одберете да бидете полни со разбирање и преземање акција. Како резултат на таа акција, негативната енергија ќе истече од вашето тело и тоа повторно ќе се врати во хармоничната состојба. Значи нема да морате да влегувате во состојба на лутење за нешто, зашто таа нема ни да се создаде. Се разбира, луѓето кои го постигнуваат лутењето лесно можат да си предизвикаат заболувања поврзани со работата на црниот дроб. Исцрпените луѓе и оние кои имаат постојана потреба за сон,
исто така имаат проблеми со енергијата на црниот дроб. Честата тага или преголемиот восхит доведуваат до дисбаланс на меридианот на срцето. Луѓето кои можат лесно да се расплачат, може би делуваат нежно, но тој дисбаланс поништо не е полесен од дисбалансот на црниот дроб. Иако плачењето е поприфатливо однесување од бесот, двете емоции во еднаква мерка се штетни по телото. Тагата или анксиозноста, според кинеската медицина, можат да доведат до дисбаланс на белите дробови, кои понатаму можат да доведат до дисбаланс на енергијата на срцето. Ваквата неравнотежа може да се појави во вид на повлеченост, плашливост, засилено потење и блед тен. Луѓето на кои ваквото однесување им преоѓа во навика, рискираат да добијат болести на срцето, желудникот и грлото. Грижата пак е една од емотивните реакции кои се сметаат за благородни, но често се мешаат термините «се грижам» со оној термин «сгрижан» и често се заглавуваме на «оној се грижам». Кога се грижиме, се оштетува меридианот на белите дробови, уневозможувајќи со тоа примање на нова и свежа енергија. Чувствата кои се поврзани со проблемот на меридианот на белите дробови се и страдање, неслобода или љубомора. Ако страдате од астма, алергија или проблеми на имунитетот, подобро да почнете да ги решавате грижите, така што ќе ги решите проблемите заради кои се грижите. Стравот е побрзан со бубрезите. Стравот и депресијата се емоции кои најмногу ја оштетуваат виталната енергија на бубрезите. Кинезите бубрезите ги нарекуваат и врата на животот, и тоа со полно право. Тие им даваат енергија на сите други системи во телото, како жлездите со внатрешно лачење, на ушите, куските и репродуктивниот систем. Ако им се препуштите на тие емоции, рискирате да имате и проблеми со памтењето. Здравата енергија во бубрезите генерира одлучност и подготвеност за промени. Замислеността, претераното комплицирање или збунетоста се реакции кои тешко можеме да ги наречеме емоции, а се вразуваат со неурамнотежената енергија на слезината. Тој орган дава енергија за јасно носење одлуки. Ако често и предолго негодуваме, се враќаме и ја променуваме одлуката. Сушност се оневозможува протокот на енергија на слезината. Она што како одговор ќе го добиеме од телото, се проблемите со желудникот, варењето и кожата. Тегобите кои ве мачат представуваат вид молба и предупредување на телото да ги промените вашите стојалишта и однесување. Ако се освестат тие знаци, во многу ситуации ќе се избегне појавата на лошите емоции, а телото ќе возврати со здравје, благосостојба и долговечност. Циметот не само што има фантастичен вкус, туку има и голем број здравствени придобивки, заради кои е добро да се консумира. Брни студии покажале дека циметот помага во регулација на нивото на шекер во крвта и има антиканцерогено својство. А нешто повеќе ќе дознаете во продолжение. Современите научни истражувања покажаа дека циметот има антиканцерогено дејство и дека користењето на овој зачин е најдобрата превентива за некои видови опасни болести. Особено кога е во прашање ракот на дојката, дебелото црево, белите дробови и црниот дроб. Освен во превенцијата, циметот одлично се покажал и во лечењето на овие болести, односно во уништувањето на малигните клетки. Па зошто циметот има антиканцерогени својства? Циметот содржи голем број субстанции кои делуваат превентивно во однос на појавата на рак. Една од нив е цинамалдехид, која е посебно испитана и докажана како ефикасна во третманите кај заболените од рак на белите дробови и дебелото црево. Оваа субстанца дури се покажала и како добар борец против малигните клетки во случај на метастаза на оваа болест. А освен ова соединение, циметот содржи и фенилпропен кој се нарекува еугенол, што покажал позитивни ефекти кај ракот на дојката. Еугенолот е дискутабилна состојка, бидејќи постојат тврдења дека е всушност канцероген од втор степен и дека би требало да го избегнувате. Поради пријатниот мирис се користи во индустријата на прехранбени производи,
но некои истражувања докажуваат дека токму оваа состојка во циметот ја инхибира субстанцата сурвивин, која се наоѓа во различните видови клетки кај ракот на дојката. Оваа субстанца ги произведува канцерогените клетки, како би обстанале и би се размножувале, односно да се одбранат од оштетување. Уште една состојка на циметот, фитоестроген кумарин, докажано го забавува растот на канцерогените клетки кај ракот на дојката и ја неутрализира метастазата. Доскоро се верувало дека треба да се избегнува оваа состојка, но во случај на овој облик на канцер, таа е лековита, како во лечењето, така и во превентивата. Фитоестрогените се наоѓаат и во семките од тиква и лен, како и во циметот, и тоа се благи облици на естроген, кои се исклучиво корисни во превенцијата и лечењето, пред се, кај ракот на дојката, доста распространетата современа болест кај жените. Освен тоа, циметот е богат извор на детоксикациони влакна, калциум и манган, а влакната и есенцијалните минерали дополнително ја подобруваат превентивната улога во системот за варење и ја намалуваат опасноста од карцином на дебелото црево. Старите египтјани и кинези ја познавале лековитата употреба на кората од циметот за третирање на бактериските и габични инфекции во спаленија, а овој зачин се користел и за зачувување на храната. Покрај скоро магичните превентивни и лековити својства во борбата против најтешките современи болести, пријатниот мирис и вкус на циметот ќе ги збогати вашите топли и ладни напивки, компоти, овошни салати, мусли и останатата лесна храна која ја консумирате, бидејќи е здрава и не го оптоварува стомакот. Причината за болки во грлото може да биде од различни причини, како ниска влажност, загадување на воздухот, вируси и бактерии. Но добрата вест е тоа што тие одминуваат и не представуваат никаков здравствен проблем. Да слушнаме нешто повеќе во продолжение. Болката во грлото е честа појава во зимските денови. Незиниот причинител е најчесто настинката. Претераното напрегнување на гласот или сувиот воздух на кој сме изложени во текот на зимата поради грејењето. Наместо модерни препарати и лекови, ние ќе ви ја представиме неколку природни методи со кои можете на здрав и едноставен начин да ја отстраните таа несакана болка. Чај со чили пипер. Во гесве со вода додајте чај од лимон, чај од нане, исцеден сок од лимон, лажичка мед и малку лут црвен пипер во прав, на врвот од ножот. Сето тоа, добро промешајте го и тргнете го од огнот, пред да почне да врие. Испијте го, додека е врело. Бабин рецепт против болка во грлото. Во 250 мл вода додајте 2 лажички мед и добро загрејте. Пазете да не зоврие. Тргнете ја од оган и во неа и седете од прилика 2 лажички свеж лимон. За појак вкус, можете да додадете и лажичка кафеав шекер. Млечна напивка со цимет. Измешајте една лажица шекер, 2 прстофати сода бикарбона и една лажичка цимет. Додете 250 мл млеко и добро измешајте. Ова ставете го на тиво коган и мешајте. Тргнете го од огнот пред да зоврие млекото и додајте лажица мед. Пијте го додека е топло. Чај од билки со ракија. Измешајте зелен чај, камилица и чај од лимон и ќе добиете здрава напивка полна со антиоксиданси. Зачинете ја со лажица мед, сок од лимон, ѓумбир и малку ракија и ќе се чувствувате како да сте испиле природен аналгетик. Гаргара. Направете физиолошки раствор од 250 мл вода и една мала лажичка сол. Мешавината ставете ја на оган и оставете ја да зоврие. Земете поголема голтка течност. Подигнете ја главата и направете гаргара. Не ја голтајте течноста, туку по 10 секунди исплукајте ја. Повторувајте го ова најмалку 5 пати дневно, додека симптомите на болка во грлото не исчезнат. Гаргарата со солена вода ќе ги намали симптомите на болно грло и ќе помогне во исфрлање на вирусот од организмот.
Инхалација. Зоврите 3 шоли топла вода и потопете врекичка чај од лимон, камилица и малку свеж ѓумбир. Оставете 5 минути да се излади. Со раката, проверете ја пареата да не е премногу топла и потоа ставете ја течноста во поголем сад за инхалирање. Земете чист пешкир и префрлете го преку глава. Наведнете се, покриени со пешкирот, над садот и вдишувајте ја пареата низ устата и носот од 5 до 10 минути. Болката во грлото на овој начин ќе биде ублажена што ќе ви помогне полесно да заспиете. Топли облоги. Направете чај од суви цветови од камилица и додека се уште е врел во него ставете чист пешкир. Кога чајот малку ќе се излади, добро иседете го пешкирот, замотајте го по должина и ставите го на вратот. Кога ова облога ќе се излади, повторно згрејте го чајот и повторете ја постапката. Овде се одјавувам и секако утре во исто друштво и во истиот термин. Бидете ми поздравени. Пријатно!